1. Големиот ѕид на Кина, Great Wall of China. Големиот ѕид на Кина е серија на утврдени ѕидови изградени со употреба на дрво, камен, метал и земја. Ѕидот бил изграден за да ја штити земјата од напади и исто така за да ја контролира имиграцијата помеѓу земјите кои се околу Кина. Интересни факти за ова модерно чудо на Ориентот се: Првиот дел од Големиот ѕид бил изграден под власта на царот Кен Шихуанг од династијата Вен. Потребни им биле околу 20 години за да го завршат оригиналниот ѕид. Ѕидот е долг 21,196 км и бил изграден од неколку императори за време на нивното владеење. Но, најголемиот дел од ѕидот бил изграден за време на владеењето на династијата Менг. На неколку различни империи им биле потребни повеќе од 2000 години за да го завршат ѕидот, што вклучувало изградба и обнова на истиот. Должината на Големиот ѕид исто така има и природни бариери, како што се планини и водни тела. Иако претставува архитектонско чудо, дали знаевте дека оваа градба се смета за најдолгите гробишта во светот? Повеќе од 1 милион луѓе умреле градејќи го и археолозите пронашле човечки остатоци закопани под одредени делови од ѕидот. За разлика од популарните верувања, Големиот ѕид на Кина не може да се види од Вселената. Седум светски чуда во модерниот свет. Големиот ѕид на Кина. 2. Петра, Петра, Јордан. Античкиот град во Јордан, Петра, бил откриен за западниот свет во 1812 година, кога швајцарскиот истражувач Џохан Лудвиг го претставил на светот. Една од работите поради која овој град е чудо е фактот што половина град е врежан во огромна карпа. Можете ли да го замислите тоа? Карпата во која е врежан градот има розова боја, поради што и градот го добил својот прекар, Rose City. Набатејнс или набатејците, кои што го изградиле овој град врежан во карпа, исто така и дизајнирале водоводен систем кој бил многу напреден за нивното време. Музеот во Петра ги прикажува цевките кои биле користени за овој систем. Петра, локација на културно наследство на УНЕСКО, се наоѓа и на листата на 28 места кои морате да ги посетите пред да умрете, ки направена од Смитсониен. Оваа градба, всушност, е доказ дека Блискиот Исток бил највлијателниот регион во светот во средниот век. Но, ова место не ја добило својата заслуга долго време. Дали знаевте дека бедуин од арапската пустина уништил некои од најскапоцените резби, кои се наоѓале на ѕидот на благајната? Тие ги користеле резбите како мети за време на нивните вежби за стрелање. Градот има повеќе од 600 градби во него, вклучувајќи и мавзолеј на фараон. Се сеќавате на Индијана Џонс и на филмот Last Crusade? Дел од овој филм бил сниман во Петра. Седум светски чуда на модерниот свет. Петра, Јордан. 3. Исус Христос Искупителот, Christ the Redeemer. Оваа масивна статуа на Исус Христос, која се наоѓа на планината Корковедо во Рио де Жанеиро, е нешто што мора да се види. Најголемата уметничка статуа во светот била откриена во 1931 година. Статуата е висока 38 метри, не вклучувајќи го и пиедесталот на кој е по